Поради зголемениот број на пациенти кои што бараат болничко лекување, од петокот е пуштено ковид одделението во Кочани на интерното одделение, кое располага со 26 болнички кревети. За два дена хоспитализирани се вкупно девет пациенти кои се со полесна клиничка слика, а деновиве, доколку има потреба, се очекува да биде пуштена во употреба и модуларната ковид болница, изјави директорот на Општа болница со проширена дејност Кочани, доктор Александар Серафимов. Не е пуштена, него одделот тај што беше ковид на одделение, на интерно одделение, со 25 лежаја, ама имаме моментално, нели, спогодба со Штип и усогласно со интенцијата на министер дека Штипското инфективно одделение е пуно и се упатуваат кај нас пациенти. Имаме седум у сабота и двајца у недела. Од Штип упатени кај нас. Инаку во Кочани за време на викендов се регистрирани 13 новозаболени пациенти, а во моментот активни се 124 случаи на ковид-19. Од Кочанската општа болница апелираа до граѓаните да се вакцинираат, бидејќи вакцините се безбедни и само така може да се спречи ширењето на коронавирусот. На вакциналниот пункт во Кочани достапни се вакцините на Синофарм, Синовак, Пфајзер и АстраЗенека.